Така, се враќаме во студио со првиот разговор предвиден за ова издание на Портик Хроника на денот. Зборуваме за проектот на првата детска амбасада Медјаши, кој го носи насловот Од дом на свое, кој го имплементираат, како што спомнав, од првата детска амбасада Медјаши, а нели ке позборуваме со мојот соговорник Маја Бурзевска, асистент на овој проект, малку повеќе. Оно што сакам да го направиме на самиот почеток, иницирано од изјавата на еден од штитениците, да биде некако и вовед за овој разговор. Вели, кога ќе кажеш дека си дете од дом, не ти даваат можност да се покажеш во која било работа. Не ти даваат да одиш напред, оти немаат доверба. Оти мислат дека децата се криминалци. Ова е изјава, како што споменав, од еден од младинците која напуштил установата за згрижување на деца и младенци без родители и родителска грижа на својата 18 годишна возраст. Како што споменав, Маја Бурзевска, асистент на проектот Од дом на свое, од Медјаши, ние денешен нас соговорник во Портик. Добар ден и добри не дојден. Така. Инициран токму, како што споменав, од изјавата на ова младо момче. Ке можеш да ми кажеш, дел е од оној проект или првата фаза од проектот кој го носи насловот Од дом на свое? Малку повеќе. Проектот се нарекува Од дом на свое и тоа представува регионален проект, кој што се фокусира на младините, кои што се деца без родители, од 17 годишна возраст па натака. Првата детска амбасада во светот Медјаши е имплементатор во Македонија, како што реков, дека е регионален проект. Носители на овој проект се Обермилија Груп од Хрватска и туку се спроведува во Словенија и Србија. Значи, првата фаза од овој проект се спроведува во 4 фази. Првата фаза беше истражување на моменталната состојба во установите за згрижување на деца без родители и родителска грижа. Значи, оние податоци и факти. Така, да, значи статистиката всушност, моменталната состојба во која што беа вклучени и младенци кои што веќе ги напуштиле овие установи. Беа спроведени интервјуа, ова што го споменавте беше дел од интервјуата на дел од изјавата на еден младенец кој што беше вклучен во спроведувањето на интервјуата. Понатака, значи, за овој проект се консултиравме, значи, податоците ги добивме од директорката на Домот за деца без родители 11 октомври, исто така и од представници на СОС Детското село. За спроведување на овој проект се информирани Министерството за труд и социјална политика и исто така и Заводот за вработување. Кои се бројките? Еве, сите се информирани, зашто ги информиравте? Кои се бројките? Значи, во Македонија постојат 3 дома за згрижување на деца без родители. Ние земавме само 2 установи во предвид, бидејќи третата е во Битола, која што е за мали деца и доенчиња од, мислам, новороденчиња до 3 годишна возраст. Нешто што не е дел од овој проект, да речеме. Така, нешто што не е целна група во овој проект. 11 октомври е СОС Детското село. Како што реков, значи, оставивме контакт со нив и во моментов има 47 младенци, значи од 17 годишна возраст па нагоре, кои што па нагоре така, значи кои што се моментално сместени во овие установи. Ние исто така ги запрашавме колку од тие, значи претходните 5 години колку младенци заминале, 40 деца заминале. И нас не интересираше, значи, процентот на нивната едукација, односно образование, и не интересира вработеност, односно невработеност на овие деца. Целта на овој проект е, како што реков, во 4 фази ќе се спроведува. Сега е оној дел кога што ќе информираме јавноста дека овој проект постои. Сакаме да им се обратиме на работодавачите, за да ги информираме за овој сериозен проблем, затоа што овие младенци по 18-тата се буквално оставени сами на себе. Барем така беше пред некоја година. Меѓутоа, со тек на време се променија работите, имаат сега малку подобри услови, меѓутоа сепак има проблем. Далеку се од сјајни, претпоставувам. Далеку од сјајни, да. Еве, например, од Министерството за труд и социјална политика им се обезбедени станови во кои што живеат до 26-та година, за која што плаќаат некоја минимална кирија која што изнесува од 500 или 600 денари, така нешто. Меѓутоа, исто така на овие деца им е обезбедена стипендија за понатамошно образование на факултет. Меѓутоа, многу голем процент од овие младенци не го користат таа прилика, затоа што не можат да, иако им обезбедена таа стипендија, тие не можат да си дозволат да ги подмират сите останати трошоци. Да ја платат таа кирија, едноставно трошоци поврзани за било какви сметки, за храна, за што и да е. Така, се наоѓа проблемот зошто е тоа така?
многумина од работодавачите гледаат со скептицизам, значи постојат сите тие предрасуди и недоверба кон овие деца. Како што кажа во изјавата еден од младинците, кога ќе кажеш дека си дете од дом, не ти даваат можност да се покажеш во било која работа, значи тие деца не се прифатени. Од друга страна, па тие деца не се доволно едуцирани како да се однесуваат и кој е начинот да ја бараат таа работа. Третата фаза пак од овој проект представува организирање на работилници токму за решавање на овој проблем. Во тие да се образуваат децата, да се доквалификуваат децата, така? Така, да. Значи, ќе биде тоа од едно најопшто значи начин на пишување на CV, како тие деца да буквално формално да се представат. Воведување, да ги воведеме во процесот на барање на работа, каде да се обратат тие за барање на работа. Како што реков, остваривме ние соработка со Агенцијата за вработување, кој што рекоа дека ветија дека ќе излезат во пресред во понатамошните активности на овој проект. Исто така, дел од работилниците ќе бидат и надминување на онаа трема која што сите имаме пред интервју за дали е за работа или мислам ваков тип на интервју сите имаме. Значи, во овие работилници ќе бидат вклучени лица кои што се од психологијата, од социјалните дејности, од локалните невладини организации, од приватниот сектор, од јавните установи и се надевам дека ќе имаме еден успешен процес и успешно учење на овие едукација на овие деца, дека крајната цел, како што кажав, ќе биде нивно вработување. Така, верувам дека вие ги штитите, нели, и целта ви е тоа правата на децата. Но што правиме со тоа дека ети во изјавата на овој штитеник се споменува и барем мене ми се дава впечаток дека нели надворешниот свет или оние можеби кои што не биле во допирна точка со домовите живеат со предрасуди. Дали можеби сега можеби не вие затоа што директно работите со децата, треба некој да се иницира токму ете овие субјекти да на некој начин ги пребродат тие предрасуди кон тоа дека ако е дете од дом или не може да биде квалитетно како некој останато кој што можеби ани најмалку верувам дека не манкаат од останатите деца во образовниот барем процес. Ние ја започнавме оваа кампања поинтензивно во моментов ја започнавме пред недела дена, меѓутоа сакаме поинтензивно да допреме не само до свеста на јавноста, него и до свеста на самите тие работодавачи. Има некои компании, да ги наречеме, и индивидуи кои што се спремни за соработка, се подготвени и нудат работа за оваа целна група. Би го потенцирала Тодоровиќ, господинот Тодоровиќ, на собственикот на Тинекс маркетите, кој што нуди работа за овие младенци, го проложи договорот со 11 октомври за наредните 5 години детето доколку има желба да работи, отворена врата. Меѓутоа, тоа е еден единец кој што би го издвоиле. Многумина од овие младенци кои што се излезени работат во угостителски објекти, така. Има еден кој што работи во Кавадарци во приватна компанија за производство на конзервирана храна. Другите се едноставно снајдени сами се снашле, дали било тоа преку пријател или преку роднина или некои се реинтегрирале во биолошките семејства. Така да буквално е секој своја индивидуална приказна, секој сам се снашол. Не е тоа црно на бело, еве работата овозможена од системот таков каков што е. Така. Она што го направивте во овој проект е за пофалба, нели? Затоа ради тоа што спроведовте интервјуа во рамките на овој проект, тоест ги прашавте оние што се директно засегнати. Тоа се младите. Што мислите според она што тие го кажуваат? Кој е главниот проблем? Еве, ако ги прерипаме и предрасудите со кои што живееме, доволно ли им се посветува ним внимание околу образованието, да се спремни надвор од она што вие како медиаши им го нудите со овој проект? Така. Разговаравме не само со децата, него и со представниците на овие установи и дознавме дека тие имаат многобројни активности и работилници, вклучувајќи теми од за ХИВ-СИДА, трговија со луѓе, комуникацијски вештини, имаат курсеви по компјутери, по англиски јазик и така натака. Меѓутоа, од друга страна, што дознавме од младенците, дека тие не се толку чести. Тие имаат активности, да, меѓутоа децата не се доволно едуцирани за како тие работилници се случуваат еднаш по час и половина во
неколку месеци, Така. во еднаш годишно да речеме. Децата тоа кој присуствувал, кој не присуствувал, кој обрнувал внимание, кој не обрнувал внимание, ќе наполни 18 години и не знае како да се обрати на работодавачот, како да се однесува кога ќе биде повикан на СИВИ, како воспитано да се однесува кога ќе биде и културно кога ќе биде повикан на тоа интервју. Така. Целта, значи, на овие работилници, како што кажав, која што е представува, мислам, понатамошна континуитет во работата на првата детска амбасада во светот Медјаши, бидејќи веќе 20 години континуирано се грижи за децата. Овие работилници се надеваме дека ќе има голем прогрес во нивното образование и во начинот на изразување. И верувам дека во тоа да најдат работа и да можат самостојно да живеат. Так. Колку време е планирано да трае проектот и кои се резултатите кои што вие како Медјаши ги очекувате? Така, овој проект го започнавме во ноември минатата година, ќе заврши на крајот на септември. Значи, во текот на овој проект, исто така вклучен е и гласноговорникот Весна Петрушевска, која што на одржаната пресконференција пред една недела им се обрати директно на работодавачите. Значи, не е само покренување на јавната свест, значи не е само будење на јавната свест и информирање дека овој проект постои. Па и директно треба да се делува, нели? Директно треба да се делува. Еве, вклучени се и Министерството за труд и социјална политика, вклучена е Агенцијата за вработување. Агенцијата се надеваме многу дека ќе ни помогнат од Агенцијата за вработување, меѓутоа се надеваме и очекуваме дека некој од работодавачите само иницијативно ќе ни се обрати. Се надеваме дека и ние ќе биде така, ако треба ќе ви помогнеме и со оглед на тоа дека ете за овој проект работите статистика, нели, која што е показател за она што се случува и каква е актуелната состојба, па се надевам во септември месец кога ќе заврши овој проект ќе дојдете со резултатите за тоа колку ете од овие деца успеале да се снајдат. Сигурно, да. Маја, ти благодарам за тоа што одвои време денеска да си дел од Портик Хроника на денот и ви посакуваме успех и ќе се преселиме некој пати на терен да видиме како делувате. Одлично, супер. Ви благодарам на поканата. Така, благодарност до тебе уште еднаш.